Државно првенство во дуатлон на 6 октомври во Радовиш со почеток од 10 часот пред спортско рекреативниот центар 25 мај. Организатор Триатлон клуб Анада Радовиш. Државно првенство во дуатлон на 6 октомври во Радовиш со почеток од 10 часот пред спортско рекреативниот центар 25 мај. Организатор Триатлон клуб Анада Радовиш.